Dobro jutro. Dobro jutro. Morgen. Dobro jutro. Моментално ти си најасе, овде немаме трукаце. Најасе. Ја мислам ќе осликнеш, од сега се наш штува. Немај на назад од ништо. Снимање и водење. На вечето? Да. Ја објасни каде, шо е, како е? Се надеваме ги однесе на вистинското место. Да. Да, сега ако идеме некој... Не знаеме кори. Вечкото е зема на крај. Не го слушај. Кажи ја пак, кажи ја пак. Толку? Ти бевте на ретвија, што сега? Добро. Ајде, че кажи ти ви. Допадот, водиме како некоја невеста се бањала. Пирала плата. А водопадот е ова вамо? Да. Тоа таму треба да е водопадот? Да. Таму доле невестите. Аха, значи невестите тука се бањале, а? А не, а ја чипе. Добра. Фотосесија имаме се, а? А натаму, може натаму? Јас не знам. Не, но како е натаму, не на. О, не на. Натаму, како е? Дали? Како е? Да, да, да. Јас. Релативно. А то, а то. Ене ти маркација кај него чело. Не, не, таму ќе скочим, ќе ти кажам, кога уште малку. Грубна терапија. Шерпа и да паднеш, брат, немаш гај. Никола Шерпа в акција. Како и секогаш, само тој да не ни се лизне. Им даваш некоја задача и они си помагаат, си работат, нешто и тоа е тоа. Не, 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 сидеме нагоре, комбет од горе не зима, не му ја мислите ич, све е смислено.
Вие само бидете добри. Како рече ова, ако ти пропадне нога, останеш без нога? Нога да ти останува тука сигурно. Е, супер! Уште напри кламбуци да има. Кузне колко бактерии има вода. Теренот предизвикувачки е расположението на ниво. Вриште. И полека, но сигурно излекуваме од шумата. Абе, голи женски за машките, а голи машки за женските. И на крај тулумби за десерт. Тоа бесплатно, а? Да. Но се гледа не карто природно. Да, и живееле некој тука, сигурно. Дека врвот ќе биде вака, фасираш. Се качаш и видиш го вршот дој. Најде печурче. Да, ништо пувал. Не, рујница. Рујница. Да, рујница. Тоа е рујница. Наму драг. Слушай, ју радови да се симнеме, не е страшно. Ај, Норд, кај ти покажува? Дајде негде да се симнеме у населено место со Афол. Цивилизација некаде да пристигнеме. Да ти покажу. Норд е валида мофан. Натаму е валида мофан. Слуша консултација? Но, исто. Ева, наока ќе. Ке стигнеме, само не знаеме кај сме. Натам.
Тоа што е норт, леве го е овдека норт, и овдека норт, значи оке. Сао ти сте натаму. Топе пак чудо. Кој е? Тоа натаму, надоле што се спушти. Кој е по шо Надоле. Значи пацата е тоа. Ајде, за енергија, за енергија. Нека се угода. Живели. Ако се паса стигнеме до Бучим, часам следејќи кое? Вања. Пак, ја? Не, на тоа мајде. Типа он, типа он. А ја? Ајде. Ајде. А ја? Ајде, нека се угода. Немој се, леле, ој да мора на... Зети. На 900 каракија да цепа у магла. Зете. Да, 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 ја гледаш. Да, не, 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 вода те биде. Газ. Sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice.